Во Кочани се одржа првата транснационална конференција на земите членки во проектот за иновативно искористување на нискотемпературните геотермални ресурси во Југоисточна Европа, ГеоСи. Една од главните теми за кои се разговараше на средбата беше пилот проектот за користење на потенцијалот на биомасата во Кочанската котлина, што во комбинација со геотермалната вода може да се употреби во така наречени хибридни системи за топлификација. Општина Кочани е дел од мрежата проектни партнери на ГеоСи и прва во Македонија според искористеноста на геотермалните потенцијали. Се прават анализи, се прават испитувања дали и на кој начин може да се врши догревање на оваа наша геотермална вода, за да може да се користи во повеќе намени, да не биде како досега само за онаа намена која што беше само во земјоделието. Очекуваме дека стручните лица ќе го кажат својот збор. Најпрвин приоритет е биомасата и дека ќе имаме едни такви анализи, такви согледувања, такви проекти за користење на биомасата во општината Кочани, која што досега не се користеше, а знаеме дека и таа спаѓа во овие зелени енергии. Како еден од потенцијалите на биомасата, што скоро воопшто не се искористува, на конференцијата беше спомената и оризовата слама, но и други биолошки отпадоци. Од Македонската асоциација за геотермална енергија, МАГА, велат дека се свесни оти не може целата биомаса да се искористи за зацртаната цел, пред се поради неисплатливоста на транспортот и преработката. Нашата цел е секако она што го имаме замислено, да ги испитаме можностите за проширување на капацитетот на топлинскиот систем за загревање. Во принцип, најверојатно ќе се однесува најмногу во прва фаза за загревање на јавните згради, бидејќи се тие како најреални објекти кои би можеле да се приклучат на ваков еден систем, меѓутоа отвара можности понатака за приклучување на неколку други зони на Кочанската општина. Во моментот се уште се прават истражувања, пресметки и анализи на потенцијалот за искористување на биомасата во Кочанско. Првите реални показатели од проектот, рекоа МАГА, се очекуваат во јуни наредната година. Тогаш ќе се знае дали и во колкав обем проектот би можел да се реализира во практика и колку пари ќе бидат потребни за тоа.